Ова е 14-та канцеларија поред и со тоа ги завршуваме официјално нашите предизборни активности. Се надеваме на влез во парламентот овој пат за разлика од 2016-та. Од она што го добивам како фидбек од терен, мислам дека со ресурсите кои ги имаме покривме максимално што можеме во некои градови, парираме дури со големите партии, дури и повеќе не има. Така што мислам дека за разлика од 2016-та, каде што теренски можевме да покриеме само општини кои се бројат на една рака, сега покривме буквално секаде каде што можевме, значи дијагонално од Дојран до Тетово, од Куманово до Охрид, мислам дека немаше град кој што не е покриен. Така што од нашите волонтери на терен осеќам дека народот ја прима пораката полека, но сигурно веќе има преку глава од двете етаблирани партии и овој бипатризам кој ден донесе до ова дередже, да бидеме не само ставени во кош на Западен Балкан, пред кој што бевме светлосни години, туку да бидеме и последна земја од Западен Балкан. Мислам дека ситуацијата е веќе неиздржлива вака и народот природно си бара трета опција. Мислам дека баш поради тоа на овие избори Левица ќе изненади, барем со парламентарна група, без која нема да може да се формира следна влада. Стани парламентарна партија во вакви сурови околности, значи ти со окупирани медиуми, како што гледате, ние немаме ниту една покана национална телевизија, ниту од ВМРО, ниту од СДСМ. И дури во такви услови сите зборат за нашата кампања. Горас имаше многу добра изјава дека од нашата кампања може да учат големите партии. Дефинитивно и ги кренавме стандардите за како да се артикулира политика, за како да се води теренска кампања, за какви мерки може да се понудат што ги надминува конвенционалните програми. Вие да ги земите програмите на ВМРО и на СДСМ, јас сум сигурна дека нема да најдете, мислам, онака само некој шминкерајски разлики што буквално воопшто не го ни провоцираат статус квото. И токму поради тоа сме симпатични. Значи некој може да ќе рече дека сме прерадикални со мерките, ама ние живееме во таква радикална ситуација што само радикален рез може да го спаси ова. Видовме дека 30 години шминкање на последиците не донесе до тука. Така да и од тука доаѓам нашата огромна поддршка. Мислам, не е само тоа, ние баш идеме од тие деца на транзицијата што растеа со додека се приватизираше имотот кој нашите родители го градеа. И едноставно тоа не може да се изглуми, ние ги живееме секојдневно тие проблеми, за разлика од конвенционалните професионални политичари за кои политиката е само уште една професија, додека си уживат во плодовите на украдениот труд од работниците. Така да и затоа и нас не сака, ние сме искрени, ние доаѓаме од нив, ние живееме во истите проблеми, го дишиме истиот воздух, се лечиме во истите руинирани болници, додека они си градат паралелен систем на приватни болници, си градат паралелен систем на приватни образовни институции. Они се изградија свој паралелен свет кај што избега од сиромаштијата која токму тие ја направија. И баш ради тоа јас мислам дека на овие избори ќе експлодираме и ова е само почетокот, допрва почвит борбата, али мене ме радби затоа што мислам дека сме на стварно добар пат нешто да тектонски да поместиме. Левица во парламент. Заокружи број 4.